гледате вестите на Сител. Во студиото со вас, Маријан Ников. Добро утро, вести во 8. Извршниот одбор на СДСМ синоќа поднесе оставка на барањето на лидерот на партијата Венко Филипче. Оставки поднеле заменик председателката, потоа подпредседателите, генералниот секретар, организацијските секретари, како и сите членови на извршниот одбор. Оставките се поднесени до Централниот одбор. Мислам дека имавме добар состанок. Се покажа еден висок чин на солидарност и другарство. И го прифатија предлогот да едноставно се направи тој чин на формално мора поединечна оставка, а јас понатаму име овластија да јас понатаму во разговор со секој еден од нив, вклучувајќи и луѓето кои што досега беа во извршниот одбор, меѓутоа и други луѓе, заеднички направиме едно освежување на тимот. Разговаравме за активностите на партијата во следниот период, за предлог постулатите на новата програма и начинот како таа ќе ја презентираме пред граѓаните и пред партиските членови, така да се насе еден навистина добар состанок. Што може да очекуваме од ово подновено, да речем, СДСМ, теренски активности, конкретни чекори кои што ќе бидат превземени, например, во собранието? Да, продолжуваме со предлозите за добрите закони, политики во собранието, а граѓаните може да очекуваат да наследните парламентарни избори од ова СДСМ видат повторно владеачка партија, која што конечно ќе внесе Македонија во Европската унија и конечно ќе сузбие корупцијата на секој ниво. Ќе може да откриете некој од имињата со кои што преговарате, некој од новите освежувања? Дозволете и дајте ми неколку денови, веќе во текот на следната недела може и да зборуваме на таа тема. Никој од обвинетите за пожарот во дискотеката Пулс не чувствува вина. При тоа првообвинетиот собственикот на ноќниот клуб се бранеше дека не знаел за пропустите во работата и дека ако знаел за ризиците сигурно ќе постапил пред да се случи трагедијата. Семејствата на жртвите беа револтирани од таквите искрази, па ја напуштија судницата. Собственикот на Пулс, каде загинаа 63 лица, не чувствува вина за трагедијата. Да знаев дека дискотеката работи со пропусти, сигурно ќе ги отстранев, говореше низ солзе во судницата Дејан Јованов. Цели 9 месеци сум затворен во 4 зида. Секојдневно ја преживувам таа трагична ноќ. Не можам да поверувам што се случи. Вина не чувствува ниту собственикот на фирмата преку која Пулс работела како подружница, а за невин се смета и синот на Јованов, кој според обвинителството го договорил настапот на ДНК и употребата на пиротехниката која го предизвикала пожарот. Сакам да изразам сочувство до сите кои што се засегнати од пожарот, бидејќи и јас го изгубив мојот најдобар другар и девојката со која што бев цел живот. Негирањето вина ги налути роднините на загинатите кои го следат судењето, па со извици и негодувања се спротиставија на тоа што говореа обвинетите. Одбраната на Јованови вината за трагедијата ја лоцираше во групата ДНК, бидејќи без нивно знаење била внесена пиротехниката. Гледаат и институционална одговорност. Велат, ако имало пропусти, требало надлежните да постапуваат. На Дејан 13 години наназад надлежните институции му издавале дозвола за вршење на угостителска дејност со непречно утврдување дека ги исполнува во целост минимално техничките услови, бидејќи доколку тоа не било така констатирано, немало ни да има важечка лиценца за да врши угостителска дејност. Собственичката на проектантската фирма рече дека таа не го направила планот за дискотеката, а документот кој таа го изработила во 2012 важел само 6 месеци, а потоа се до денот на трагедијата бил злоупотребуван од собственикот Јованов. Се создаде впечаток дека истата е проектант, односно креатор или творец на клубната дискотека. Но тоа не е така и тоа ќе произлезе од доказите кои ние ги предлагаме. Секој од обвинетите кажа дека не се чувствува виновен. Поранешниот градоначалник Папазов рече дека се работи за конструирано обвинение.
додека екс-директорот на ДЗС Шабан Салију случајот го нарече правно неоснован и политички мотивиран. Судењето продолжува во четврток со воведни говори на обвинетите и нивните адвокати. Зоран Јаневски, Сител телевизија. Кон средината на месецот собранието ќе го разреши Муртезани и ќе ги именува Сали Хоџа за нови министри. Од новите министри премиерот Мицковски очекува да работат посветено во интерес на граѓаните. Со оваа реконструкција тој вели дека за сега се затвара овој процес. Господин Торхан Муртезани, јас сум исклучително задоволен од тоа што досега тој го сработи. Очекувам нормално и понатаму да продолжи нашата соработка на друго место, но сега имаме поинакви приоритети во овој период. Знаете, таму некаде помеѓу 17 и 18 овој месец е самитот Западен Балкан Европска Унија, така што имаме други приоритети на дневен ред, фокусирани сме на тоа. Уште еднашка да ги презентираме нашите позиции за членство на Македонија во рамките на Европската Унија и сите сме фокусирани за тоа. Кои се очекувањата од новите министри? Па да работат посветено, честно и да работат за интересот на граѓаните. Потребите премногу проекти опточно темелни во рамки на изминативе година дена кои што ќе треба да ги завршиме во наредни години. Се уште се размислува дали казнувањето за сообраќајните прекршоци преку камерите на Safe City ќе почне од нова година или еден месец подоцна. Министерот за внатрешни работи Тошковски смета дека бројот на прекршоци кои ги надминал 110.000 за 24 часа е превисок. Особено посочува дека сепак постојат и одредени технички проблеми кои треба да бидат коригирани. Може би граѓаните ќе оценат дека е потребно уште месец дена да имаме за адаптација, може би тоа ќе биде подобро како техничко решение за имплементирање, може би ќе продолжиме уште месец дена плюс, се со цел да го допровериме суштински, да сме целосно сигурни дека тоа е тоа, граѓаните да бидат целосно запознаени, да се отворат теми за дебата повеќе во јавноста, но секако дали ќе биде први или ќе биде први, втори, тоа е небитно. Има примери во Европа каде што нема никаква толеранција, како што е Швајцарија, Белгија и некои други држави. Има примери во Европа каде што имаме дозволена толеранција на ниво на 10% од почетната утврдена брзина која што е старт за сторување на прекршок. Тоа ќе размислиме во наредниот период, ќе видиме како ќе го имплементираме, меѓутоа има примери европски, нели, таму се стремиме кон Европа, не стремиме кон исток, да го имплементираме едното и другото. Ама факт е дека ако сме се договориле дека максимално дозволена брзина во град е 50, факт е дека треба да возиме 50. Катастрофална бројка. Колку што се сеќавам, негде околу 1000 прекршоци се однесуваат на нерегистрирани возила, катастрофална бројка. Негде околу 5000 прекршоци мислам дека беа поминувања на црвено, катастрофална бројка. И за оваа бројка не ме држите да збораме тука негде, сигурно е во илјадници, но најстрашното е што негде над 90% од вкупната бројка, ако не и повеќе, е пречекорување на брзина. Градоначалникот на Скопје Јорци Ѓорѓиевски вели дека градот, но и општините ќе се вклучат во проектот Safe City со цел зголемување на безбедноста на граѓаните и во дел од општините. Тој беше гостин во тема на денот во Дневникот на Сидел. Треба здружено да настапиме во оваа операција, земајќи во предвид дека сите критични точки ќе треба да ги покриваме заеднички. Доколку Министерството за внатрешни работи нема можност да одредени средства издвои за да се зголеми опфатот на влијание и опсегот на користење на тие камери, тогаш и ние како општини, но и градот Скопје ќе учествуваме финансиски за да помогнеме во целиот процес, се со цел да имаме побезбеден град и побезбедни граѓани. Коментарите на Вардар